Источниот регион доби бизнис центар што треба да дава подршка и консултативни услуги за малите и средни предпријатија во 11 општини во регионот. Анализите покажале дека првиот проблем со кој се среќаваат ваквите предпријатија е пристапот до финансиски средства што им се потребни за да започнат и да продолжат со работа. Вториот проблем пак се бирократските процедури што треба да ги поминат за да стартуваат и да отворат работни места. Токму затоа новоформираните бизнис центри треба да им ги обезбедат потребните информации во вистинско време, со што би се олеснило нивното функционирање. Бизнис центарот за источниот регион ќе биде со седиште во Штип, а подршка за неговото формирање дојде од Министерството за локална самоуправа, како и од Програмата за развој на Обединетите нации и UNDP. Ова е еден од пет вакви центри кои што ќе се отворат и во останатите плански региони во соработка помеѓу UNDP и Министерството за локална самоуправа и општините во овие региони. Нашата крајна цел е да се промовира растот и просперитетот преку потикнување и отварање на малите и средни предпријатија кои што секако ќе отворат и нови работни места. Од Министерството за локална самоуправа излегува со оценка дека формирањето на бизнис центарот треба да овозможи дополнителни предуслови за подобрување на стопанскиот развој во регионот. Тоа е многу добар проект, бидејќи ќе се направи и водич во кој што ќе се мапираат сите региони од овој центар, сите нивни добри страни, природни богатства, човечки ресурси, и се надеваме дека потенцијалните, а и пред се постојаните инвеститори ќе имаат поголема можност за инвестиции овдека и за развивање на регионот и отворање нови работни места. Центарот ќе помага доколку има одредени законски измени што се однесуваат на работењето на предпријатијата. Од источниот плански регион изразуваат задоволство што центарот започнува со работа. Целта крајна ни е да направиме што е можно подобри услови за развој на бизнисот, односно да направиме што е можно поквалитетни компании кои што ќе отворат нови работни места и секако ќе привлечеме нови инвеститори, со што ќе намалиме стапката на невработеност, која што ни е еден од најголемите проблеми на сите општини, на сите градоначалници. Формирањето на бизнис центрите во регионите во Македонија е резултат на преземените искуства од европските држави, каде тие веќе функционираат повеќе години и даваат позитивни ефекти.